тимот од нашите ученици од нашето училиште ќе учествува на државниот надпревар, прва Лего лига, и можам да ви кажам дека овие активности околу роботиката ги вклучивме во воннаставни активности, односно учениците доаѓаат на часови и се подготвуваат по завршување на наставата. Изработката на роботот представува само алатка со која што пронаоѓаат решенија за некој проблем поставен. Оваа година темата е под океаните. Инаку, надпреварот обединува повеќе области, значи природни науки, креативно размислување, роботика и секако комуникацијски вештини, затоа што сето ова што го прават, потоа треба и да го презентираат. Можам да ви кажам дека учениците одлично се соработуваат меѓу себе, изнаоѓаат заеднички решенија, доаѓаат до заеднички заклучоци, се надополнуваат и си помагаат. На овој надпревар се оценуваат повеќе работи, роботски дизајн, роботска игра, иновативен проект и всушност основни вредности. Тоа е посебен еден дел кој што се оценува соработката меѓу учениците и како тие доаѓаат до решенија заеднички како тим. За мене беше многу убаво чувство за да се биде дел од овој тим. Имавме многу забава, соработки и имаме многу нови знаења. Нашиот проект содржи креативност, програмирање, опфаќа истражување на длабочините на морскиот свет. Роботиката многу помага во овој проект и треба да имаш знаење, но сепак ако немаш, ние научивме нешто ново. За истражувањето ни помогна наставничката Бојана, што ни предава хемија и биологија. Таа во многу голем дел ни помогна со истражувањето и посебно наставничката Ирена по македонски, бидејќи таа ни како ментор ни покажа како да сработуваме како тим и како да го реализираме овој проект. Подготовките почна со правење на мисиите. Потоа почнавме дел од нас почнавме да истражуваме за желките, а дел од нас почнавме да правиме кодови за да ги извршиме мисиите. Најважното што треба да го покажеме на надпреварот е тимската работа, мисиите и истражувањата што ги направивме во овие неколку месеци. Од моја перспектива, мислам дека е многу интересно и многу труд е вложено во овој проект и мислам дека ќе успееме.